После една година од конституирањето и функционирањето на новиот состав на Советот на општина Кочани, изгласан од граѓаните, на површина сѐ повеќе испливува неговата нефункционалност. Неусогласеноста помеѓу советниците од различни партии во мнозинска коалиција, судирите на интереси по одредени точки, но неретко и непринципиелната политичка борба по одредени прашања на дел од опозициските советници, повеќе го блокира отколку што продуцира усвојувањето на најразлични одлуки. Сето тоа зачињето со недоволно искуство, понекогаш и непознавање на проблематиката, прави советот понекогаш да не е на висина на одговорноста што му е доверена. Таквата ситуација сѐ повеќе доведува до блокада на суштинските функции на советот, што сигурно не го оправдуваат граѓаните, а уште помалку засегнатите институции, организации и служби, бидејќи најдиректно предизвикуваат негативни последици. Капак на калабакот во советот секако се шпекулациите и коментарите во јавноста, кои сигурно се излезени од советничките клупи, дека сѐ пореална е можноста истиот да се самораспушти, што би довело до нови локални избори за советници. Таквата опција не е невозможна, особено ако се имаат во предвид желбите на големите партии за сигурно мнозинство, но и апетитите на поедини мали партии за освојување на место повеќе во советничките столчиња. При тоа не смее да се заобиколува фактот дека и евентуални предвремени локални избори би претставувале своевидна блокада од неколку месеци, што неспорно ќе се одрази врз функционирањето и ефикасноста на локалната власт.